Велике време. Националната агенција за европски образовни програми и мобилност денес ги информира дека годинашниот буџет за Еразмус Плюс образовната програма изнесува 6,25 милиони евра, што споредбено од пред 4 години од кога Македонија е дел од оваа програма на Европската Унија е зголемен за 78,5%. На првиот повик за годинава кој предвидува распределба на 3,15 милиони евра и кој заврши на втори месецов, до агенцијата стигнале 223 апликации со побарување од 8,4 милиони евра. Процесот на евалуација е во тек, пошто конечната листа со прифатени проекти ќе биде објавена на интернет страницата на Националната агенција најдосно до крајот на месец април. Инаку, бројот на пристигнати апликации на овој прв јавен повик за 2017 година упатува дека интересот за изработка на проекти и искористување на средствата во рамки на Erasmus Plus програмата значително се зголемува. Во споредба со првиот јавен повик минатата година, кога беа пристигнати 172 апликации, имаме пораст од отприлика 30%. Наредните рокови за аплицирање за проекти во делот на образование се на 29 март, а на 26 април, односно 4 октомври, од сегментот на Erasmus Plus програмата, наменет за младински активности, индивидуални мобилности на млади, стратешки партнерства за млади и диалог помеѓу млади и носители на политики. На овој рок високообразовните институции побара 2,2 милиони евра преку 24 апликации со што ќе можат да финансираат мобилност на повеќе од 600 студенти. Во стручното образование добивме 62 апликации кои ќе финансираат голем број на наставни и ученички мобилности во средните стручни училишта низ Македонија. Училиштата и градинките поднесоа 48 апликации, додека сегментот за образование на возрасти поднесе 11 апликации. Во областта на млади добивме 78 апликации. Од Министерството за образование и од Националната агенција апелираат до сите заинтересирани да аплицираат со што поквалитетни и поконкурентни проекти и дека за тоа им стојат на располагање на сите заинтересирани.